Никој не рече дека ќе биде лесно, е книга за едно патување. Може би најважното патување во нашите животи, до место до каде што сите наши соништа се наша реалност. Книгата всушно го пишува патот до тоа место, а дали тоа место постои или не, ќе дознае читателот. Поголеме до нашите животи преживуваме наместо да живееме, бидејќи не сакаме да ги прифатиме и позитивните и негативните страни на животот. Кога нешто позитивно ни се случува, мислиме и ова кратко ќе трае, а кога нешто негативно се случува, најчесто мислиме дека ние сме жртва, се е против нас и така натаму. Меѓутоа, според мене, според некои мои верувања, дека за навистина да живееме треба да ги прифатиме и позитивните и негативните работи, да знаеме дека во животот ќе има и радост, но ќе има и тага, ќе има убави работи, ќе има и лоши работи и на крајот од денот најважно да продолжиме да чекориме. Би им порачал дека никој не рече дека ќе биде лесно, а никој не рече дека ќе биде толку возбудливо.